Гласањето во источниот дел на државата денес се одвиваше во мирна атмосфера без поголеми инциденти. Граѓаните во третата изборна единица гласаа за пратеници во новиот парламентарен состав. Жителите на Кочани, Штип, но и другите градови од истокот во вонредни околности гласаа за нова влада, од која очекуваат подобар живот и повисоки плати. Еве, што очекувате од новиот парламентарен состав? Па, многу. Многу. Најмногу за младите. И мислам дека иднината на оваа држава некој треба да ја преземе во свои раце и да се одлучи за понатамошниот тек на државата и на сите нас. И да биде сѐ у ред, да нема корупција, да нема ништо тие работи, разбираш, ме, да има здравство добро, да тие работи така тргнат, може ќе биде нешто од Македонија. А иначе, не знам, тешко. Во Кочани се регистрирани шест евентуални нерегуларности. Пријавите се однесуваат на наводен изборен поткуп и за агитирање со организирано носење гласачи до избирачките места. Основното јавно обвинителство постапува по нив. До 19 часот излезноста во третата изборна единица е 51,66 одсто. Најголема излезност има во Пробиштип, 61,4, а најмала во Зрновци, 45,67 одсто.